Промовиран учебникот „Антидискриминационо право“ на Правен факултет во Штип. Издавањето на публикацијата е од универзитетските професори Женета Поповска, Лазар Јовевски и Јулиус Ростас. Деканката на Правниот факултет при Универзитетот „Гоце Делчев“ Штип, Олга Кошевалиска, истакна дека ова дело има за цел да ја подигне свеста на правото на еднаквост, но и на борбата против антидискриминација во работни односи. Денес на Правниот факултет при Универзитетот „Гоце Делчев“ во Штип ја имаме промоцијата на публикацијата со наслов „Антидискриминационо право“ од авторите Жанета Поповска, која што е насловен вореден професор на Правниот факултет во Штип, професорот Лазар Јовевски, кој што е професор на Правниот факултет „Јустинијан Први“ при Универзитетот „Свети Кирил и Методи“, и професорот Јулиус Ростас, кој што има повеќе афилијации на универзитети во Германија и во Унгарија. Целта на овој учебник, на оваа публикација е всушност да ја подигне свеста за разбирањето на правото на еднаквост, но и на борбата против дискриминацијата, како во работните односи, така и во сите области и во сите сфери на правото. Публикацијата е пишувана на доста едноставен и разбирлив начин, за да биде лесно сфатлива не само за правниците, туку за целата академска јавност. Посебен придонес на оваа публикација е што за прв пат на нашата територија имаме поглавје кое што го обработува антициганизмот како нова, нели, концепција која што ја согледуваме и подигање на свеста за предизвиците со кои што се соочуваат ромите како популација и кои начини ќе доведат до нивна поголема инклузивност во нашата држава. Шефот на програмската канцеларија на Советот на Европа, Олег Солдатов, истакна дека му претставува задоволство што е во Штип и додава дека тие во Советот работат на решавање на проблематиките кои што се видливи во државата. Ми претставува задоволство што сме тука денес заедно со вас во Штип, каде што имаме можност да присуствуваме на промоцијата на најновата книга за антидискриминационо право на Правниот факултет во Штип. Морам да кажам која е работата на Советот за Европа, каде што Советот за Европа е инволвиран не само во утврдувањето на стандардите, туку и во оние сите активности кои подразбираат следење на сето она што се случува. На нашите партнери, на универзитетот кој што го имаме тука, секако на едни од нашите грантисти, Ромалитико, кои што беа задолжени за самата организација на настанот, и исто така ваков настан, сличен настан, ќе се организира и утре во Скопје на Правниот факултет. Секако дека кога станува збор за самиот напредок, мора да кажеме дека ние работиме на решавање на проблеми, меѓутоа проблеми кои што се видливи, проблеми кои што постојат и се видливи во државата, а истовремено посветуваме и внимание за сето тоа биде усогласено со самите регулативи кога станува збор за Европската комисија. Инаку, публикацијата е пишувана на едноставен и разбирлив начин, за да биде лесно сфатлива не само за правниците, туку и за целата академска јавност. За прв пат има и поглавје кое го обработува антициганизмот.